Има уште едно изненадување. Стево Башуровски, мислам дека го подготвува. Стево, што идеја имаш? Да ми тој Стево. Повели. Објави. Нема да прашам и дали уживате, бидејќи се гледа. А овој фестивал има се во своите 45 години или еве некаде 5 децении. Но една работа овој фестивал ја нема. А тоа е илинденско селфи. Оваа вечер заедно со Верче и со Исмел ќе го направиме и ќе го испратиме утре ширум светот по повод државниот празник. Онаа работа која нема шириндински денови, оваа вечер овде на оваа сцена ќе ја добија. Публико и вас ке ви има на селфите, подгответе се. Сферата. Јас и Силвана овде ќе ве поздравиме, ќе се видиме до година на Илинденски 2016, а продолжуваме со забавата. Ви благодариме што сите овие фестивалски вечери бевте прекрасна публика и ве препуштаме на уживањето. Ништо друго што да се каже, само еден збор е доволно. Верче и љубојна!